Ученици од Лондон на настава во основните училишта во општина Аеродром. 11 ученици предводени од двајца наставници од Лондон денеска имаа можност да се запознаат со македонскиот воспитно-образовен систем, како и начинот на одржување на наставата. Станува збор за возвратна посета на учениците од Лондон, откако минатата година општина Аеродром испрати ученици на настава во збратимената лондонска општина. Јас се надевам дека таа соработка ќе продолжи понатаму. Сите ученици од општина Аеродром, сите оние најдобри ученици во општина Аеродром, секоја година ќе бидат во Лондон, во општина Вансворт, во училиштето Брнтвуд, ќе учествуваат исто така во воспитно-образовниот процес. Тоа ќе се случи и оваа година во месец септември, така што навистина сме задоволни од реализација на овој проект. Тоа е многу добро за дечињата во општина Аеродром, за дечињата од Лондон, од општината Вансворт, и јас сум сигурен и се надевам дека таа соработка ќе продолжи и понатаму на интерес на дечињата. Ваквата посета дава можности за надминување на стереотипите и предрасудите, како и за стеснување на јазот меѓу културите на двете земји. Аеродром и Вансворт, лондонската општина Вансворт, се збратимени општини и имаат многу јака билатерална соработка. Мислам дека ова посета е многу позитивен развој, бидејќи ни дава прилика да продлабочуваме знаењето за културите на Македонија и Англија. Образовниот систем на Велика Британија е еден од моделите врз основа на кои Министерството за образование и наука сака да се реформира македонското образование. Денешната посета де факто е само една потврда на соработката која што имаме како ресорно министерство, општина Аеродром и начинот и воопшто целокупното стекнување на искуства кои што се од исклучително значење, се однесуваат на образовниот систем на Велика Британија. Јас сум многу среќен што денеска нашите ученици се во можност да ги воспостават овие контакти, размена, нивно присуство во Лондон и присуство на нивните другарчиња и ученици од лондонските училишта во рамки на нашиот образовен систем и конкретно во рамки на општина Аеродром. Министерството за образование и наука во изминатиот период во неколку наврати потенцираше дека образовниот систем на Велика Британија е еден од моделите врз основа на кои што ние сакаме да се реформираме и делот кој што се однесува на корекција и воведување на новите наставни програми и учебници, кои што ги работиме со Меѓународниот центар за образовни програми на Универзитетот Кембридж, ќе продолжи и следна година. Ристовски додаде дека продолжува и соработката со University College од Лондон во делот на обука на наставници и наставен кадар.